Добро вечер. Започнува централниот дневник на телевизија Кочани. Годинава 56 првачиња повеќе од лани во Кочанските основни училишта. Почеток на учебната година во основните училишта во Општина Кочани. Новата учебна година во средните училишта во Кочани започна. Учениците и професорите ги посети градоначалникот Димитровски. Во Виница формирано Нижо музичко училиште. Полицијата од Кочани ќе јакне контролата на улиците и раскрсниците близу училиштата. Заврши со работа ликовната колонија Свети Пантелемон. Спорт. Осогово во третото коло загуби од екипата на Баби Очтиве. Со информациите од дневникот почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас. Железара Тигар Метал Кочани. Најдобра локација со најдобар избор на цевки и профили. Бои и лакови. Шрафовска роба. Мрежа и жица. Бесплатен превоз до вашиот дом. Наша предност се цените и квалитетната услуга. Повелета на улица Теодосија Паунов 61. Железара Тигар Метал. Сончеви колектори Термосол Кочани. 20-годишното искуство и стручност на инженер Никола Соколов, вградени во сончеви колектори, ви гарантираат сигурна заштита и благодет во домот. Зошто да плаќате скапа струја? Вградете Термосол систем за загревање на водата од сонцето и уживајте преку целата година. Сончевите колектори се најисплатливата инвестиција на секое семејство, а Термосол е единствената фирма која ви дава техничко упатство и гарантен лист. Обезбедува резервни делови за 10 години. Не чекајте, вградете колектор за да ја почувствувате енергијата на сонцето. Звучна изолација, беспрекорна топлина во вашиот дом, оптика и комфор. ПВЦ прозорци и врати за цел живот, Александрија ПВЦ Лайн Кочани. За да инвестирате во енергетски штедлив дом, можете да користите и Алфа Зелен кредит од Алфа Банка. Секако витна алуминиска столарија и дрвени собни врати. Контакт телефон 033 297 440. Најновите актуелни информации пренесени преку вашата милена фреквенција, телевизија Кочани. Годинава 56 првачиња повеќе од лани. Пригодна свеченост во училиштето Малина Побиванова за првачињата. Учебната 2013-2014 година денеска започна во сите средни и основни училишта и во Кочани.
Секако највозбудени се правачињата кои за прв пат се сретнуваат со нов предизвик во животот, односно образованието. Во основното училиште Малина Попиванова, денеска за правачињата, за прв пат зазвони првото училишно звонче, а беше организиран и свечен прием, на кој своја обраќање имаше директорот на училиштето. Им посакувам добро деле на идните ученици и можам да ви ветам дека заедно со вработените во училиштето Малина Попиванова, сега одено ќе се трудиме новите ученици да се осеќаат позитивно во училиште и да ги добијат сите потребни знаења кои треба во континуитет до крајот на училиштето, во основното училиште, да ги добијат. Во името на вработените, ви посакувам многу успех учените. Меѓу присутните беше и градоначалникот на Општина Кочани, Ратко Димитровски, кој заедно со правачињата и со нивните родители ја проследи и представата која училиштето ја организираше во чест на новите ученици и исто така на учениците им посака успех во новата учебна година. Денеска е еден од најсвечените моменти за нашите правачиња. Денеска го направија првиот чекор и ги посетивме овде во основното училиште Малина Попиванова да им посакаме успешно вклопување во училиштето и нивните очекувања понатаму во животот фактички почнуваат со овој денешен ден. Сакам да искористам оваа прилика на сите првачиња во запишани во прво одделение да им го честитам тоа нивно запишување, тоа нивно почнување со учебната година, да им посакам многу успех, многу здравје и да сериозно, односно на оној начин како што е предвидено во програмите за образование, го сватат образованието заради тоа што тоа се фактички првите чекори во понатамошниот живот. Во сите пет основни училишта ние имаме запишано 340 нови првачиња. Очекуваме дека уште 2 до 3 ќе бидат повратени од ќе бидат дојдени во Кочани, така да овој број очекуваме да се зголеми уште за толку. И се надеваме дека тој тренд ќе продолжи и понатаму. Кочани е единствената помеѓу 11-те општини од Македонскиот исток, кој годинава бележи пораст на бројот на правачињата. Почетокот на новата учебна година во Средното училиште Лјупчо Сантов беше означено со посетата на градоначалникот Димитровски. Градоначалникот на Општина Кочани Ратко Димитровски направи посета и на средните училишта во општината со цел на лице место да се увери со почетокот на наставата и со резултатите од обновата на средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Работата си тече онака како што е планирано и онака како што е предвидено. Сите оние кои што се запишани во училиштето се дојдени, отпочната е наставата, учебната година е отпочната нормално. А во исто време забележуваме и дека проектот за реконструкција на подовите е завршен, односно 99% е завршен и дека реконструкцијата е завршена. За зголемениот број на правачињата годинава, градоначалникот Димитровски со одговор. Спрема нашите анализи резултати е тоа што го спроведе мерката владата за трето дете. Ова мерка почна пред 6 години и заради тоа нашите сограѓани се придржува, односно ја користеа таа привилегија, ја го користеа тој социјален додаток. Тоа е едниот момент, а вториот момент е еден благ пораст на враќање на нашите иселени лица, младите иселени лица од другите држави, така да имаме доста повратници кои што токму заради уписот на нивните деца во училиштето се вратија за да можат овде да учат на свој мајчин јазик. Тоа е карактеристично специјално за населбата, за селото Оризари и во Усова Чашма. За директорот на училиштето Лјупчо Сантов од Кочани, почетокот на учебната година започна на време. Со завршувањето на проектот за реновирање и санација на подните површини, училиштето доби нов лик, така што денес во раните утрински часи во 7:15 беше извршен приемот на ново запишаните ученици во прва година во гимназиската и во економската струка. Учениците се распоредени во 8 паралелки, наставата започна, јас на сите им посакувам многу среќа, многу успех. Денес, по завршувањето на техничкиот прием, учениците влегоа во реновирано училиште, сите го забележаа, новиот лик на училиштето, училиштето е по-светло, по-ново, по-убаво. Ние имаме обврска да го чуваме и проектите кои што владата ги промовира во средното образование го зафати и нашето училиште, наред се санитарните јазли.
и кровната конструкција. На новинарско прашање кој ќе го реализира превозот на учениците, Димитриев со одговор. Избран е превозникот, тоа е автоатом од Кочани. Денес учениците пристигнаа на време, предпоставувам дека се е во ред и во техничкиот дел, односно организацијата на превозот на учениците. Останува уште тендерот за избор на понудувач, најдобар понудувач за огрев, односно за лесно гориво, за нафта за учениците. Тоа ќе заврши на 4 септември, така што спремни ќе ја дочекаме новата учебна и грејна сезона во општина Кочани. Градоначалникот Ратко Димитровски денеска направи посета и на основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани, каде што беше информиран за почетокот на учебната година. Во Виница 1458 основци и 650 средношколци ја започнаа новата учебна година, а 28 седнаа на училишните клупи на новоотвореното Нижо музичко училиште. 2108 е вкупната бројка на ученици кои денес седнаа во училишните клупи во општина Виница на првиот училишен час за учебната 2013-2014 година. Од нив 1458 се основци, 650 средношколци, а за прв пат со училишни обврски ќе се соочат 152 првачиња. Најмногу 700 ученици број основното училиште Гоце Делчев. Средното број 650, од кои 157 се нови во прва година. 554 ученици се запишале во основното училиште Славчо Стеменски, 114 во основното училиште Никола Парапунов во село Драгобраште и 90 во основното училиште Кочорацим во село Блатец. 28 ученици денеска ги наполнија клупите на новоотвореното Нижо музичко училиште, кое е во состав на основното Гоце Делчев. На отварањето присуствуваше градоначалникот Емил Дончев, а целата церемонија беше надополнета со настапот на учениците на основното музичко училиште Ристо Јуруков. Молебен за успех во училиштето во саботата организираше Македонската православна црква за сите ученици од општината. Во присуство на свештено служители од Кочанското архиерејско наместништво, во саботата црковниот храм Свети Великомаченик Ѓорги беше претесен да ги приме учениците, основци и средношколци на традиционалниот молебен. На церемонијата присуствуваше и владиката, господин Иларион, кој им посака успех во училиштето на сите присутни ученици, а на нивните родители многу здравје. Сеја пет, кибил. Јас сум туди за здравје, среќа. Среќна годината да ти. Повеќе да учам. Наде. Сега пето. За среќа во училиштето. Марија. За школата за среќа. Со внуците дојдоме да се помолеме за среќа, за среќна година, со петки да минат. За здравие, за убаво, за се. Денеска е посебен ден за градот Кочани, за Република Македонија, бидејќи денеска Светата Црква го испраќа благословот врз сите дечиња, за да го примат благословот Божи, за да Господ Бог им даде мудрост, разум и премудрост, полесно да ја разберат науката што се предава, а преку таа наука да се наоружат за да постанат силни бранители на татковината и на светата вера, а воедно и нивниот успех да придонесе за радост на родителите и на светата црква. На младите ученици им ја благословуваме новата учебна година, им посакуваме многу радост, среќа и напредок, и дај Боже со многу успех да ја завршат учебната година која што престои. Господ Бог нека ги благословува и Мајката Божја нека ги чуват. Светите Кирил и Методи нека им бидат пативодители во нивниот живот и во учењето што им се предава. Молебенот во саботата го организираше Македонската православна црква. Полициската станица за безбедност на патниот сообраќај ќе ја зајакне контролата на улиците и раскрсниците близу училиштето. Со почетокот на новата учебна година 2013-2014, полициското оделение за безбедност на патниот сообраќај и полициската станица од општа надлежност Кочани ќе ја зајакнат контролата на раскрсниците и улиците во близина на основните и средните училишта и детските градинки со единствена цел безбедно пристигнување на училиште. Ќе бидат преземени мерки на репресивен план кон оние возат, кон оние учесници во сообраќајот кои нема да почитуваат сообраќајната сигнализација, не отстапуваат првенство на минување на пешечки премени, возат со брзина поголема од дозволената, се движат по несоодветни површини. Униформирани полициски службеници ќе бидат присутни на следневе улици и крстосници.
Кръстосница Огледало, Кръстосница Переклия, Кръстосница Чеплен, Кръстосница Народна отбрана, Кръстосница улица со улиците Тодосие Пълнов и 9 май, на улицата Тодосие Пълнов пред основното училище Малина Попиванова, на улица Борис Трайковски пред основното училище Раде Кратовче и на магистралниот пат А3 во Облешево пред основното училище Климент Охридски, и тоа во време од 7 до 9 часот, од 11 до 13 и од 17 до 19 часот. Сообраќајните патроли при секојдневното извршување на работни и работни задачи, на возачите кои вршат јавен превоз, посебно на ученици, ќе укажуваат на почитување на сообраќајните правила и прописи, а ќе биде зајакната контролата на претовар на патници. Исто така, од сообраќајните патроли ќе биде извршена контрола на патот и патната сигнализација, односно вертикалната и хоризонтална сигнализација и сообраќајните површини наменети за движење на пешеци. Исто така, сообраќајните патроли во соработка со комуналниот редар ќе преземат мерки за отстранување на хаварисани возила, огревни дрва, градежен материјал од сообраќајни од тротуарските површини кои се наменети за движење на пешеци со цел безбедно движење на пешаците по овие површини. Ја користам оваа прилика да апелирам до учениците и другите пешаци во сообраќајот на улиците каде се изведуваат градежни работи, а тоа се Тодосие Пълнов кај Крстосницата Огледало и улицата Маршал Тито кај Крстосницата Чеплен, да се движат по тротуарските површини од спортивната страна заради нивна поголема безбедност. Со засилени контроли полицијското одделение ќе продолжи понатаму да го следи патот на учениците од дома до училиштето, организирајќи и едукативни предавања. Заврши со работа ликовната колонија Свети Пантелеймон како дел од топлиот културен бран. Тројца млади уметници од Унгарија и повеќемена од општините во Република Македонија се годинешните учесници на втората поред ликовна колонија Свети Пантелеймон, која се одржува во рамките на годинешната меѓународна културна манифестација Топол културен бран 2013. А минатата година уметниците твореа во манастирскиот комплекс Свети Пантелеймон, годинава место каде ги создаваа своите дела е браната градче. Секој од учесниците имаше за задача да наслика по две слики на платно. На овој начин докажуваме дека во Кочани имаме и една уметност која што на некој начин беше заборавена, ликовната уметност. И имаме млади уметници кои што, пред кои што доправа стои да се докажат на своето поле. Само на тој начин ние можеме да кажеме дека имаме вредни сограѓани и дека тие можат достојно да не репрезентираат и во државата и надвор од државата. Од предходната година сме презадоволни од самата организација и како искуство. Годинава го продолживме во континуитет организирањето на оваа колонија. Позади мене се значи ученици од повеќе држави, тоест од Унгарија има, и ученици од повеќе градови од внатрешноста на Македонија. Овде сум по втор пат. Како се добрија? И па супер. Супер, многу ми се допаѓа. Далеку дојдете? Ако не поконат се, како дека ќе дојдам. Моментално цртам портрет во експресионистички стил. По прв пат сум овде во Кочани. Па супер е. Атмосферата е одлична, работно, времето е убаво, природата ми се допаѓа и така. Колонијата траеше 5 дена, а на денот на завршувањето 1 септември е организирана изложба на која се прикажани сите изработени дела. Со колонијата раководи ликовниот педагог магистар Александра Димитрова. Одбележана летната слава на манастирот Свети Васили Велики, на која присуствуваа голем број верници од Кучанско-Штипскиот регион, а ја удостои и владиката Иларион. Празничната литургија на манастирот Свети Василий Велики, во која членоначалствуваше владиката Иларион, која е посветена на осветување на овој духовен храм, и годинава привлече голем број верници од Кочанско и Штипско. Запалеа свеќи за здравје и се искажуваа молитви за Божја заштита. Убавото време и планинскиот амбиент уште повеќе го увеличаа манастирскиот собор, кој се претвори во општа народна веселба со песни и ора. Кумовите Лазар Анакиев од Кочани и Кире од Штип овозможија манастирското празнување да протече добро организирано и во духот на христијанските обичаи. Тие го донираа манастирскиот ручек, кој го вкусија над 500 верници.
Триото Strings им донесе суптилно музичко уживање на присутните во мултикултурниот центар и удри уште еден силен печат на овогодишниот топол културен бран. Прикладно одбраниот репертоар и високите музички перформанси на триото Strings наидоа на извонреден прием кај публиката во мултикултурниот центар во Кочани. Впечатливата завршница на овогодишниот топол културен бран го погоди вкусот на љубителите на класична музика, кои имаа несекојдневна прилика да го слушнат најубавото од виолината, клавирот, хармониката, вкомпонирани во изведбите на популярните композиции. Марија Илиева и Ангелина Симеонова на виолина и Трајче Роглев на пијано, инаку професори од музичкото училиште Сергеј Михајлов од Штип, едноставно уживаа заедно со публиката во изведбата на дело од Вилиамс, Вивалди, Брамс, Хоставковиќ, Дворжак, Глазунов. На кочанската публика уште еднаш се представија Верица Ајтовска на виолина и магистер Петар Јованов на хармоника. Штипските баби го надиграа Осогово среде кочани и му го нанесоа првиот пораз од новото првенство. Во вториот надпревар пред своја публика Осогово доживеа шок изненадување, бидејќи Штипските баби го надиграа и го победија среде кочани, а на овој надпревар се што е фудбалско се случуваше во второто полувреме, кога беа постигнати и головите. Ако Осоговци по победите против Работник и Карбин целет на високо, мислејќи дека победите на свој терен сами по себе ќе дојдат, бабите ги симнаа на земја. Тие во Кочани два пати водеа, а второто водство беше доволно и за освојување на трите бода. Поразот, освен што ги разочара навивачите, кои наредниот пат сигурно ќе размислат пред да отидат на стадион, ја отсликаа реалноста дека кочанскиот редолигаш во ова првенство ќе биде само просечна екипа. Но многу нешта ќе бидат појасни по надпреварот со Беласица, кога ќе се видат вистинските вредности на екипата и можностите на што току започнатото првенство. Со 7 репрезентативни засилувања, женскиот фудбалски клуб Кочани најавува дека годинава фудбалското изненадување во македонскиот женски фудбал доаѓа од градот на Оризот. На три дена пред стартот на новото првенство во првата фудбалска лига на Македонија за жени, кочанскиот клуб со максимална амбициозност и сериозност се подготвува за премиерниот надпревар против екипата на Победа од Куманово. До 1 септември екипата спроведе висински подготовки на Пониква, каде се набиваше кондицијата, а денеска и утре на по два тренинга ќе се дефинира стратегијата во играта. Времето е кратко, но со оглед на фактот дека се работи за квалитетен состав во кој ќе доминираат 7-те новоангажирани репрезентативки од Скопје од Охрид, може да се очекува дека кочанскиот праволигаш ќе профункционира резултатски уште во првото коло. До почетокот на првенството, кој што започнува во среда, сме на градскиот стадион, ќе одработиме три тренинга. Значи овие два дена ќе работиме и наутро и поручек, значи се со цел да го пречекаме подготвени првиот натпревар, кој што првиот натпревар е закажан веќе за во среда, со почеток во 12 часот ни доаѓа екипата на Победа од Куманово. Оваа година, значи екипата на Победа е за прв пат се натпреварува во првата македонска фудбалска лига за жени. Екипата на женскиот фудбалски клуб е добро подготвена и тактички и физички и се надеваме дека првите три бода ќе ги освоиме во среда. Имате и појачување на екипата? Да, оваа година, значи благодарение на управата на клубот, женскиот фудбалски клуб се појача со доста квалитетни засилувања. Значи имаме 7 веќе нови засилувања кои што се членови на А репрезентацијата, имаме членови на младинските репрезентации до 17 до 19 години и со едни добри подготовки се надеваме дека ќе бидеме во врвот на табелата на оваа година. Вистинска проверка на вредностите на овој шампионски тим се очекува веќе во второто коло, кога кочанчанки ќе ги одмерат силите со Беласица од Струмица, која исто така најавува атак на првата позиција на табелата. Секако дека за врвот на табелата ќе одлучува екипата на Младост и Днина Саодоризари, која исто така располага со солиден состав.
Временската прогноза беше последната информация во Централниот дневник на телевизија Кучани. Ви благодариме за вниманието, стокуене селевте. Имајте пријатна вечер.